Инспекторите се еден од клучните фактори во сузбивањето на корупцијата. Тие може да пишуваат жестоки високи казни, но и да замижат кога сакаат. Големата моќ која овие државни службеници ја имаат 24 часа на ден е силно оружје на државата да го добие, но и голем ризик да го изгуби своето, бидејќи токму инспекторите целата вода може да ја насочат на својата воденица. Поради надлежностите, моќте и самостојноста во постапувањето, можноста за злоупотреби, ризикот за лично богатење е огромен. Овој ризик треба да се отстрани и да се имплементира механизам кој ќе спречи судир на интереси. Вели Билјана Ивановска, директор на Државната комисија за спречување на криминал. Клучно во оваа порака е дека државата мора редовно да ги следи и проверува личниот имот на инспекторите, бидејќи освен совесни, има инспектори кои располагаат со имот рамен на успешни бизнисмени. Потребно е системски да се анализираат корупцијските ризици во инспекцијските служби и нивно елиминирање, вклучувајќи ја и обврската тие да поднесуваат пријава за имотно состојба. Стои во Националната стратегија за борба против корупцијата. Од друга страна, своји проблеми имаат и инспекторите. Платите често им се релативно мали, немаат секогаш возила, малку се за да стигнат секаде, а изложени се и на секакви ризици. Од овие причини, буџетот за сите инспекторати годинава предвиде 13 милиони евра, а еве колку ќе добие секој инспекторат посебно. Пазарен инспекторат 3 милиони евра, земјоделски 2,6, просветен 1,1 милион евра и така натаму. Покрај другите, проблем со инспекциите е тоа што во некои случаи, како што е со инспекторатот за градежништво и урбанизам, што нема податоци колку инспектори имаат обштините, многу често за инспектори се користат лица кои немаат ниту лиценца, ниту знаење за она што го работат.